Целта наша е да дојдеме до причината. Кога ќе дојдеме до причината и на претпоставената во моментов, посебно во првите 30 дена од истрагата, не би ги изложувале. Дека он има во комуникацијата со контролорот кој бил оперативно на смена, дека најавил дека влегол во силна турбуленција, тоа постои. А дали е тоа така, истрагата ќе покаже на крај. Јас до сега не сум сретнал во историјатот да некој побарал дозвола за слетување, посебно кога се работи за техникал лендинг од ваква или таква причина, или се наоѓа воздухопловот во некаква си опасност, да некој не ја добил. Иначе директорот на контрола на летање, господинот Николче Тасевски, вчера ја демантираше таквата, дека не му било дозволено, заради тоа што бил тука премиерот на соседна Република Грција и кој требал да полетува. Веќе дадовме барање до македонската навигација, до секторот за воздухопловна навигација. Ние ќе имаме наш член во комисијата за преслушување на аудио снимката и на транскриптите. И тогаш ќе бидеме целосно сигурни, иако вака, ако ве задоволи ваквиот одговор, во делот кога се наоѓал на Прилепско, побарал и веднаш потоа го откажал барањето. И рекол дека продолжувам за Софија. Ова останува така, согласно моето сознание во конклудентна форма, а целосната потврда или непотврда на тоа ќе биде откако све ќе биде преслушано. Значи, се работи за воздухоплов, ви кажав, Цесна 210Н, значи дел на генерална авиација. Оваа Цесна има максимална тежина на полетување 1850 килограми. И кога се работи за воздухоплови на генерална авиација, значи, пилотите сами одлучуваат дали ќе летаат или не. Претходно, во службата на навигацијата, значи на било кој аеродром, го најавува својот лет, го прави планот, го најавува и претходно бара информации од метео службата и сите други потребни информации кои му се потребни за да го направи планот за летање. За генерална авиација не постојат такви патишта. Значи, пилотот сам си го прави планот за летање, по кој пат ќе лета. И пред се зависи од тие метео услови. Али го доставува својот план и тогаш контролите на летање знаат кај треба да лета. И треба да се јавува на одредени точки. Зошто сакал во тој дел преку Солунска глава, стварно не би знаел во моментов да кажам.